Над 100 студенти од 9 европски универзитети 3 дена ќе танцуваат во Штип, во склоп на така наречената Шеир програма. Ова е дел од фестивалот на модерен танц, Танцфест, што го организира Штипскиот универзитет. Платформата значи се состои од некои работилници кои што се за современ танц и секој универзитет има свој представник кој што ги одржува тие работилници и воедно во трите вечери кои што се случуваат тука во Штип на сцената на Домот на културата Ацо Шопов, значи ќе имаме три вечери со по три представи, фактички ќе се изведат 9 представи танцови со современ танц. Штип е вториот град каде се организира Танцфестот. Овој фестивал својата промоција ја имаше минатата година во Братислава. Јако нам е драго што сме овде, пошто е прошла година реализован. Првиот ваков фестивал е организиран минатата година во Братислава. Неговиот концепт е да ги поврзе младите од различни држави, да можат заедно да учат, но и да се дружат. Представе могу и заедно да учат на... Покрај Македонија на фестивалот учествуваат танцови групи од универзитетите од Летонија, Литванија, Полска, Чешка, Словачка, Унгарија и Австрија. We have four students who came here. Овде дојдовме со четворица студенти, сакаме да презентираме специфичен танц кој се состои од малку учесници, не од големи групи. So they are appearing here more as choreographers and dancers and are not in that sense group dancers. Логистичка поддршка на УГД за организирање на Танцфестот е Центарот за култура во Штип. Оние чест бидејќи имаме можност да помогнеме во тоа да се представи во Штип една ваков тип на култура во кој што сите ќе уживаат. А исто така многу ми е голема чест затоа што се погаѓа точно во време кога чествуваме и патронат за нашиот Ацо Шопов, што значи дека ова на некој начин би било, јас би го превел како поезија на телото во негова чест. Програмата Шеир овозможува нови контакти со високообразовните институции кои учествуваат, со кои УГД ќе подпише договор за соработка, со што ќе се отворат нови хоризонти во високото образование за млади современи танчери од Македонија.